Во оваа сцена, без да знаат они, им ги донесовме сите работи фактички што се останати од К15. Значи, од сите објекти, студија и слично, тоа е едини недвижен имот од све што имаат, тоа е таму во таа сцена што го гледате, е едино останато. Пошто ова е снимано пред повеќе од една година, пред настапите со, така, пред концерти, тоа беше као дел од целиот јубилеј. Зимата 25-та. Во периодот околу концертите и после тоа многу повеќе се гледавме и се дружевме, зашто пред тоа ние стварно не бевме, долго време бевме излезени од филмот на К15. Сега да речем, ова некако па не врати. И особено на овој дел кај што се прикажа сега што го снима, тогаш прв пат се собравме сите и прв пат Икони направи таква. Сите овие работи се тотално заборавени, фрлени, не знам од каде ги вадеа од тие магацините тамо, со прашина. Толку не врати оваа сцена, практично тоа не искрши. И филмов изобилува со такви емотивни емоции, дига, спушта, дига, баш е спушта, ролер костер, што викаат. Барем за нас, така, прилично емотивен. Не е толку смешен колку што прави емоции горе-доле, така да оваа сцена стварно онака солзи ни дојдоа на очи.